така. Само свртаме еден круг, околу кружено снимам нешто да навидам. Само свртаме еден круг, околу оној ке се ратам од мајста. Само свртам. Брат, снимам едно видео. Да свртам и... Шо? Кој си реда? А ви еба срнци пие пичке. Не ми текви шо да снимам за прво видео. Имам смислене ово, за второ ово, за трето ово, за четвор. За прво во видео не знам шо да снимам. Хало! Шо? Имам видео. Шарен. Да. Да. Ај ги ти се јавам покасно снимам. Ча. Абе, снимам, ме разбираш, значи прво во видео го снимам. Тоа правам. Кујубила! Could you be love? Пет круга ке да. А, брат, пет снимам видео за на YouTube. Канал имам на YouTube. Кога не че дай. Кога не че дай да видиш, че ме снимам, но немам прво видео, сега го снимам. Аааа, дойди, мато, претрет. Не, многу се смеам, чекай, помалку се смеам, значи прво видео не е баш многу смешно. И ево, сега реков, паѓат првиот снег, во ред, значи паѓат првиот снег и снимам видео, значи шо било нека е, значи го ставам видео, што сакам. Уште сме кај, е, трактор! Не познаваш, она му се видов. Ајде, Виктор, докај си со видео. Ти купивме. Ама ли бе, ти е бам ради. Значи ти купивме, а порава си бе. Забавам дека снимаш, море, брат, се сконцентрирај се дека снимаш се. Значи ти купивме, еј, ова, колко е, ова, лечит, море, твоја, леј. Значи, шо кажеш, не, ушиваш, ако речи, значит, добро, Виктор, немој да забегвиш во 300 филма и немој да забегвиш, значи, молим те, концентрирај се на прво видео. Кај сте бе, брат? Мерди ви там. Мерди джес, кај си бе? Ще се правите, да? Ево, брат, снимам прво видео. Го снимам прво видео, брат. Ей, прво видео, брат, го снимам, ей. Рак!